И натаму превирање во јавноста со пратеничката група на Европскиот фронт за лидерот на ДПА Мендух Тачи и неговото заминување од оваа коалиција. Координаторот Блерин Беджети го повтори она што деновиве го говори, дека пратеничката група функционира во полн состав и е активна во собранието. Тој смета дека ваквите информации доаѓаат од коалицијата вреди за постигнување политички цели. Ние разбираме, јасно ни е дека од коалицијата вреди се во паника од се поголемата реакција на албанците и другите етнички заедници, особено према нив како губитници на изборите, и тие се нивни желби кои сонуваат со отворени очи. За повиците за реформа од страна на Мицкоски тој вели. Во предходниот мандат стотина нивни функционери, кои денеска се носители на јавни функции, се осудени условно, се во судски постапки, а се носители на јавни функции. Порака до лидерот на ДУИ Али Ахмети да ја реформира партијата упати и министерот за здравство од редовите на вреди Арбен Таравари, откако тоа вчера го стори и Мицкоски. Запрашан за заминувањето на Тачи од Европскиот фронт, не сакаше многу да коментира. Јас одамнам кажувам дека треба да смени нешто во партијата, не функционира. 107.000 албански гласови беа против Ахмети, односно беа за Влентије се, гласови кои што никогаш ниједна албанска опозиција не добила од 1991 година, од кога се одржуваат избори во Македонија. Мендух Тачи е посебен, така да негова одлука не би сакал да коментира. Информацијата за напуштање на Европскиот фронт дојде откако Тачи не се појави на настанот организиран за критики за 100 дена влада. Тој потоа прати порака во јавност дека во наредните денови ќе објасни се, но досега се уште молчи.